Зголемен е интересот кај жените млади фармери кои сакаат да започнат сопствен земјоделски бизнис. Ова го посочуваат од Министерството за земјоделство по анализата на апликациите добиени за мерката Млад земјоделец. Овие средства се обезбедени од Програмата за финансиска поддршка на руралниот развој и претставуваат иницијална поддршка од државата за младите земјоделци да можат полесно да започнат свој бизнис, да создадат нови брендови на пазарот, да инвестираат во нови дејности преку кои ќе ги реализираат своите идеи. Сите одбрани грантови се врз основа на добри деловни планови кои имаат развојна компонента, го таргетираат домашниот пазар, користат сопствени ресурси и имаат компонента за модерно производство, со примена на добри земјоделски практики и грижа за животната средина. Радува податокот што на последниот повик подеднакво бил голем интересот и кај жените, и кај мажите кои се на возраст до 40 години. Побарувањата се за грант од сите земјоделски гранки: млекарство, сточарство, пчеларство, овоштарство, винарство, производство на сточна храна, како и набавка на земјоделска механизација. Димковски додава дека инвестициите со грант од 10.000 евра ќе се реализираат во повеќе делови од Македонија. Со тоа земјоделските власти сметаат дека ќе се отворат нови бизниси и нови работни места.